Во ова издание ќе зборуваме за теми од животната средина, пред се за аерозагадувањето и за собирањето и депонирањето на отпадот. Значи, преведено, загревањето на дрва Преведено, загревањето на дрва во Скопје е најголемиот извор на загадување во зима. Во зима, така е. Во зима. Но тоа не е единствениот извор. А во проценти колку? Процентуално, ако зборуваме, од 35 до 60 проценти, зависно од месецот и зависно од условите. Државата не тераше да инвестираме во уреди кои што работат на струја, од друга страна сега ќе ја качува цената на струјата. Каде е тука логиката? Дали вие бевте консултиран при изготвувањето на овие нови блок тарифи? Këta janë energji efikas. Me thënë, këto inverterat nuk harxhojnë aq shumë rrymë. Thënë, argumenti prapë vazhdon se këto janë më të lirë dhe më efikas për të ngrohur shtëpinë se sa elementet e tjera. Управувањето со отпад не е бесплатно. Чини пари. Значи, не можеме како граѓани ние да бараме да имаме управување со отпад како во Германија, а да сакаме да платиме 5 евра.